Младите во Македонија воопшто не се заинтересирани за фризерскиот занает. За проектот на Занаетчиската комора, кој е финансиски поддржан од УСАИД, а кој опфаќа деветмесечна бесплатна обука за практиканти кои имаат завршено средно фризерско училиште и обука на чираци и полагање на мајсторски испит. На ниво на држава, со крајни напори се пријавиле само 20 лица. Еден од креаторите на проектот, Крешимир Здравески, вели дека ова е поразително за една држава. Едноставно не гледаат можност за понатамошен развиток и профитабилност во нивната сфера, бидејќи се соочува со проблем од финансиска гледна точка. Значи, викаат едноставно што потоа, после тие девет месеци завршена обука, кога не сум моќен со сопствени средства да отворам свој салон. Повеќето од нив не сакаат овде повеќе ни да работат, сакаат да заминуваат надвор, затоа што едноставно немаат верба во институциите. Здравески, како еден од примерите за негрижата на државата за овој занает, го наведува тоа што за последните грантови за самовработување на АВРМ, само еден проект бил наменет за фризерски салон со студио за шминка и едукативен центар за фризери, но и тој бил одбиен, иако кандидатот имал повеќегодишно искуство и сите можни потребни квалификации, меѓународни сертификати и дипломи. Обвинува дека овие проекти биле несоодветно оценувани. Не им даваме ние доверба во институциите, повеќе од 70% кажаа дека во оваа држава тие не гледаат иднина, единствено и само заради овие причини. Здравески вели дека немањето финансии и односот на државата и во иднина ќе бидат причина за масовното иселување на младите, кои што се занимаваат со оваа бранша.